32-годишниот Јуриј Федоренко го доби признанието благодарение на неговите соработници. Во март 2022 година ги бранел регионите Киев и Житомир од руските сили. Возвраќавме, следевме наредби, но го сторивме тоа на начин на кој сметавме дека е соодветно. Федоренко е роден во мало село во регионот Черкаси во Украина. Подоцна се преселил во Киев и во 2009 година се пријавил во Националната гарда на Украина како борбен инструктор на специјалните сили. Во 2014 година Федоренко се упатил кон источна Украина да се бори во антитерористичката операција против сепаристите поддржани од Русија. Бил ранет во главата, поради што морал да се врати назад во цивилниот живот. Во 2015 бев отпуштен од војска поради здравствени причини со белешка дека сум делумно способен да се борам за време на војна. Започнав бизнис со автомобили. Во 2019-та Федоренко започнал политичка кариера како советник на одборот за одбрана на Украина. Во 2020 година се приклучил во градскиот совет на Киев и бил заменик. Ја имав довербата од жителите на Киев и ги застапувам нивните интереси во градскиот совет. Патувам за Киев еднаш на секои 2-3 месеци за да се приклучам на најважните седници на советот. На денот кога Русија ја нападна Украина кон крајот на февруари 2022 година, Федоренко повторно се приклучил на армијата. Како командант, тој го бранел регионот на Киев, а подоцна учествувал во контраофанзивата во Харков. Погнале. За време на ослободувањето на регионот Харков, Федоренко предложи командата да користи цивилни беспилотни летала за војно извидување за прв пат. Додека вршевме извидница со дрон, можевме да ги испратиме координатите до артилериската единица. Потоа нашите сили започна офанзива. Успеавме да ја елиминираме опремата на непријателот, да го спречиме да ги користи резервите. И не дате можливост му потенуте резерва. Во летото 2022 година Федоренко стана командант на неговата ескадрила за напад со беспилотни летала и по контраофанзивата во Харков се упатил кон Донбас за да продолжи да се бори. Кога украинскиот председател Володимир Зеленски го посети регионот Донбас во август 2023 година, на Јуриј Федоренко му беше доделен одрен за одбрана на татковината.